Изградивме и реконструиравме над 1000 километри патиште и пруги. Со новата, модерна патна мрежа поврзуваме градови и села, а најважно се поврзуваме со регионот. Во сите општини изградивме и реконструиравме улици, кружни текови и мостови. Направивме над 500 километри водоводи и канализација. Изградивме, обновивме и опремивме училишта, градинки, спортски сали и спортски терени. Градиме, се поврзуваме, реконструираме, опремуваме. Најдобра инфраструктура во секоја општина. И не запираме, продолжуваме понатаму. Најдоброто за мојата општина. Социјалдемократски сојуз на Македонија.